За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите свинско каре со слатка зелка. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Зелката ја сечкаме на парчиња, притоа отстранувајќи го кочанот. Во тенџере на оган со загреано масло го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе порумени, во тенџерето го додаваме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тенџерето ја додаваме исечканата зелка. Месото го посолуваме. Го нарусуваме со мелен црн пипер. Потоа го ставаме во тава за печење. Го попрскуваме со масло. Во тавата налеваме 300 милилитри вода. Додаваме една кафена лажица ким. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 60 минути на температура од 190 степени. Зелката ја посолуваме. Ја нарусуваме со мелен црн пипер. Потоа додаваме половина кафена лажица ким. Нарусуваме со зачин К плус. Го додаваме оцетот. Откако зелката ќе се свари, го тргаме тенџерето од оган. Од зелката нанесуваме од едната страна на чинијата за сервирање. Испеченото каре го сечеме на парчиња. Парчињата каре скалесто ги редиме на другата страна на чинијата. Украсуваме со две гранчиња француски макдонос и две ротквички засечени во форма на цвет. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 90 минути.